не гледачи, денес во нашето студио си имаме прекрасна гостинка, ни дојде од Куманово, Лидија Спатовска. Добре дојде во нашето студио за прв пат во новото студио на Импродукција. Како се чувствува? Добро ве најдов и супер. Како ти се опаѓа нашето студио? За прв пат што кажам во новото студио. Супер, се е супер, со среќа. Твоите песни ќе бидат дел од нашето новогодишно шоу, што подготви за вечерва? Ќе настапам со 4 нови песни од петото CD што го најавив и 4-5 песни од постарите. Кои се новите, ајде да ги откриеме една по една, четирите? И со тебе и без тебе, бам бам, свадба и сто пати ќе умрам. Има доста убави песни и нашите гледачи ќе уживаат заедно со тебе со убава македонска песна. Со кого го работеше овој албум и овие песни? Со Игор Трајковски, Снежана Николовска и со старата екипа Сашо Митковски. Така, значи не ја менуваш екипата, тимот кој победува не се менува, така? Не се менува, не. Како помина 2020 година за тебе, Лидија, и на приватен и на музички план, музичко? 2020 не пеев многу. Последен настап ми беше за 8 март кога настапувавме и пеев на Тумба Фест. Инаку бев се дома, сега спремав. Петиот албум го спремив. Е сега да пройде после нова година нашите празници, па после тоа мислам дека се е спремно за да излезе. Колку време веќе го подготвуваш албумот? Скоро 2 години. Така, дали си задоволна од она што досега сте го сработиле? Сум, да, и сега ако имам време, а мислам дека имам, ќе ставам уште 2-3 песни да биде, требаше да бидат 10, ќе бидат 12. 12 убави песни на твоето ново CD, петто поред. Така е, петто. Да. Петто поред. Лидија, кои се твоите планови за следната година? Дали веќе размислуваш за нешто ново, ете, освен албумот? Епа, да сме живи и здрави пред се. Сите сакам да бидат добри во новата година. Сеја оваа шо вака пройде 2020, да си заменеш побрзо, да имаме нови песни, нови настапи, тоа. Би посакала на нашите гледачите за следната година. Многу здравје, љубов, чувајте се и тоа е тоа. Благодарам за убавиот разговор и те очекуваме повторно во нашето студио со многу новитети. Благодарам и на вас.